Сите граѓани од југозападниот регион на Македонија кои живеат во Охрид и Струга, кои веруваат дека со животот и соработката е вистински избор за нашиот регион и кои се спремни да го дадат својот придонес во различни сфери од животот, можат да се вклучат во новиот проект Декада на припадност, славење на различностите. Промовиран новиот проект Декада на припадност, славење на различностите. Овој проект наредниве три години ќе го работат активистите на Локалната агенција за развој од Струга, а како нивен партнер се јавува граѓанската организација Креативни и активни исто така од Струга. Целта е да се подобрат меѓуетничките односи во југозападниот регион преку зајакнување на соработката меѓу граѓанските организации, јавниот и приватниот сектор, вели Катерина Василевска, проектниот менаџер. Сакаме сите различни етникуми, сите различни заедници кои што живеат на регион, но во овој регион да ги споиме и сите да е заедно да дадат една убава слика за овој регион. Целта на проектот е да ги споиме луѓето околу убави активности кои што тие ќе ги прават заеднички и на тој начин да чувствуваат еден вид гордост, припадност кон овој прекрасен регион во кој што живееме и да го слават сето она што е убаво тука. Како што нагласи Василевска, предвидени се многу различни активности, дел од нив се, формирање на друштвен клуб комбинати, мултикултурен фестивал, младинско списание, танцови работилници, музички настани, урбани резиденции и многу други активности. Очекувањата се дека во тригодишниот период на реализација, овие проектни активности ќе предизвикаат интерес кај граѓаните од сите возрастни етнички групи да се вклучат и да допринесат нашите заедници да ги направат пријатни и посакувани места за живење. И представничката од граѓанската организација Креативни и активни Валмира Истрефи смета дека вклучувањето на сите граѓани во овај проект е клучно за негова успешна реализација, бидејќи парите се само материјално средство, но потребни се луѓето кои со својата душа и креативност тоа ќе го спроведат. Како приоритет го посочуваат изнаоѓањето решение за проблемот со иселувањето. Истрефи нагласи дека би сакале да го слушнат и мислењето на младите околу тоа како тие сакат да живеат во регионов во европски стил. Не само што ќе се рефлектира на заедничките идеи за урбано живење преку джез фестивали, преку кулинарски резиденции, преку ред други активности кои ги имаме планирано, ќе се обидеме барем дел од тие приоритети на нашите граѓани да ги опфатиме. Инаку промоцијата на проектот Декада на припадно славење на различностите се одржа синоќа во хотелот Белведере во Охрид. На еден интересен начин со групни дискусии каде секој учесник можеше да го даде своето мислење на одредена тема, учествуваа 90 учесници, личности од бизнис и јавниот сектор, новинари, невладени организации и уметници од Охридско-струшкиот регион. Проектот е финансиран од Европската унија. Членовите на Комисијата за еднакви можности помеѓу мажите и жените која функционира во рамките на Советот на Општина Охрид бараат сериозно да се разгледа проблемот со немањето SOS линија за лицата кои се жртви на семејно насилство.